Check this. И поздрав, момци, со вас е Кристо. Денеска ќе снимеме туторијал како да ставите HUD во GTA San Andreas или SAN. Најпрво потребно ви е да имате TXD Workshop, ќе имате линк долу во дескрипција и папка Pack the Fist, или худови или Fist. И од неа ќе имате линк долу во дескрипција, имате тука какви худови сакате да ставите. Јас ќе изберам еден, на пример, ајде, нека биде овој. Го влечеме на десктоп, го ставаме и одиме во TXD, одиме, кликаме Open TXD, бараме кај ни е зачуван GTA, мене ми е на десктоп, вас не знам, ја барате, кликате, одите Models и отварате HUD TXD. Ова тука. Кликате и одите надолу. Одите надолу. И ова тука. Јас имам еден, ама ќе ви покажам на вас како да го баците. Ова тука го кликате и одите импорт. Импорт, десктоп и ова тука што е на десктоп го кликаме и го отвараме. И сега ќе почекате да го со, еве го вака. И само ќе одите Save TXD. Ќе кликате два-три пати и тоа е тоа. Не го исклучувајте додека не видите дали ќе ви работи худот. Па се гледаме ингем. И момци, еве сме ингем и како, само исклучиме чатот, како што, what the fuck? Како што можете да видите, худот е ставен. Момци, доколку ви се допадна ова видео и доколку ви помогнав, оставете лајк, шер и сабскрајб и ние се гледаме во наредното видео. Поздрав! It's getting worse.